Поздрав до сите. Вечера би сакал да позборувам на една тема поврзана со музиката. Ево овдека имаме една песна, една прекрасна бугарска балада која што е стара, верувам, повеќе од 70-80 години, мислам некаде пред Втората светска војна дека и песната се нарекува "Аз искам да те заборавя". Еве овдека песната. Еве ќе ја пуштиме песната, мислам малце ќе ќе го намалиме гласот малце за да можеме да разбереме суштината на оваа песна. И се во самиот старт гледаме некои си бугарски грбови. Гледаме после еве пример го гледаме овдека, ја гледаме Македонија, ја гледаме Сонцето од Кутлеш, и гледаме краците Халкидики, островот Тасос и се реални да бидеме, и ние македонците, мислам, ја не знам некогаш македонци да имале новој дел, новој дел на Халкидики, на Тасос, ваму Ставрос, Олимпија, тој дел од Грција. Мислам дека и ние малку претеруваме со ова. Меѓутоа, авторов на овој текст новој клип што го има направено, он малце повеќе ја претерува. Сега, он што ни кажува, еве. Он овдека ни споменува овој бугарски грб, па бугарско знаме, па овдека знамето од Кутлеш, па старото знаме, па новото знаме, па сега демек срцето му плачело за нефевата и он сега демек сака да ни каже, демек Бугарија жалела за Македонија, демек ние сме биле толку приврзани кон неа, мислам дека мајка Бугарија плачела над нас, а истата таа мајка Бугарија, 1912 година со Србија потпиша договор за да ја дели Македонија. Ево тука може да замислите колку е реално оваа работа. Ја не разбирам некоја мајка да со некоја туѓа мајка би решила да си го дели своето чедо, ако веќе она не е мајка. Меѓутоа, тоа го оставам на бугарите. Еве се овдека кој што гледаме, од овој клип, што може да заклучиме? Го изработил некој си канал БРСГК, има преку 107.000 прегледи, има 230 лајкови, има 9 дислајкови и се нормално, мислам, јас овој клип ќе му направам дисклајк. Меѓутоа, од која причина му правам дислајк? Претпоставувам дека и сите претходни 9 дислајка што беа дадени овдека се дадени од некои македонци. Секој македонец кој што ќе го види овој клип, он не го гледа повеќе од 10 на 20 секунди, меѓутоа од причина што самата видео-визуелна презентација овдека него го одвратува и го полни со една негативна енергија. Затоа еве и ја исто го дислајкував, а ќе го дислајкувам и со останатите на мој YouTube канали. Што сакам да кажам? Сакам да кажам во иднина вакви клипови кои што, сега да не употребам некој тежок термин као идиоти или као некако си такви, би рекол да не се прават, затоа што самите клипови ствараат една негативна енергија кон македонците и никаква одбивност кон бугарите, затоа што не гледам ја никаква реалност во тоа. Сега да одбереме истиот клип, што е од некој си друг канал, некоја Мадона 1974, представам дека тоа е некоја бугарка, родена е 74 година, мислам некоја романтична душа, затоа што ја претходно го гледав овој клипов, овдека што е неизин. И еве малце ќе пуштиме, од низиниот клип. И се во низиниот клип се гледа јасно дека нема никаква политика во него. Она ја изразува
преку своите слики, а своите слики она ги ставила, ги има и во GIF, и во JPG, и во BTM, мислам, значи го изразва реално клипот, значи ги изразва реални чувства на тој некој си кој што, да речеме, имал некоја си своја девојка или своја жена која што ја го оставила, па он не можел да ја заборави и така натака. Значи, тие чувства, тие љубовни чувства на тој човек, значи, она ги изразува преку овие нејзини слики што се поставени на клипот. И клипот, пример, е релативно солиден, пример. Ја, ако земете мене лично ме прашувате, за мене е доста добар, мислам, ја, ако веќе ми за оценка, ако би дал, значи, од 1 до 5, ја сигурно би му дал 5, затоа што секој момент си кажува нешто свое низ сликите кои што е дадено. Сега, овој клип, значи, секој македонец кој што ќе го прегледа, верувам дека ќе му даде лайк. Еве и ја му давам лайк. И од тука се чудам и на овие двајца кои што дале дислайк. Меѓутоа, предпоставувам дека ете на луѓето не им се допаднало мелодијата или ова видео-визуелна презентација овдека. Меѓутоа, за укуси не може да се расправа. Меѓутоа, без разлика на све, мислам дека клипот е добар. И она што сакав да го кажам и да не се повторувам, значи за воиднина, е да вакви клипови од овој тип со знамења, со спомнување на кој бил мајка, кој бил татко, кој со кого се е бавал, кој со кого, за мене е, како да кажем, нешто поминато, нешто кое што изживеано, нешто кое што треба да остане у историја, мислам, каква мајка, какви бакрачи, мислам, кого може да убедите? Меѓутоа, ај сега да не претерувам јас. Еве, пример, би остил со песнава да послушате. Меѓутоа, за да послушате оваа песна, мисля да не оди преку микрофон, значи да ја послушате директно. Мислам дека треба преку овој дел да го активираме, значи да го активираме интернет микрофонот, значи да не оди директно. Аз искам да те забравя, но сърцето ми плаче за теб. Аз искам да те забравя, но сърцето ми плаче за теб. Но сърцето ми плаче за теб. Плачи ми, плачи, о сърце, за своята алма плачи, защото в света няма друга, като нейните черни очи, като нейните черни очи. За мен ти си морска
И ти плачи, о сърце, за своята алба плачи, защото в света няма друг.